13 приватни фирми, вработените во дел од нив, во соработка со Општина Битола, обезбедија 67 прочистувачи за воздух за детските градинки во Битола. Денешната втора донација се однесува на занималните во градинката Мајски цвет. Иницијативата за донирање на прочистувачи на воздухот беше покрената и од Петра Попристова, еколог и родител на дете што престојува во една од градинките. Ова е втората фаза во која се оствари, значи со која се остварува ова акција да се донираат 67 прочистувачи на воздух во детските градинки во Битола. Со тоа значи го покривме цел град и многу сакам да се заблагодарам значи до сите донаторите во првата фаза и во втората фаза. Со тоа сакам да кажам дека Битола како најзагаден град во Македонија заедно со Тетово, нели, со Скопје, успеа во оваа акција и сум многу горда на мојот град и само велам фала за сите и да се продолжи така напред. Градоначалничката Петровска се заблагодари на компаниите за донацијата и истакна дека е пријатно изненадена од одзивот на фирмите и институциите кои покажале голема обштествена одговорност. Ова е еден добар пример колку всушност на вистина сите заедно обштествено можеме да допринесеме и показател дека сепак човечноста не е изгубена. Меѓутоа, посебно сакам да нагласам дека овој благороден гест е всушност добра лекција за политичарите да не ги користат проблемите обштествени или од било каков аспект за лични всушност политички маркетинзи. Општина Битол учествуваше само со два прочистувачи, затоа што активноста на вистина покажа на останатите фирми дека на вистина се заинтересирани, што бескрајно сум им благодарна. Во периоди со висок степен на загаденост на воздухот во Битола, луѓето, а особено децата, треба да престојуваат во затворени простории, во кои воздухот ќе биде прочистен со помош на ефикасни уреди за прочистување на истиот. Покрај преземањето на разни мерки за справување со овој проблем, најважно е да се едуцираат децата уште од најмала возраст за проблематиката со загаденоста на воздухот во нашата држава и како можеме сите ние индивидуално и групно да допринесеме. По барањето за вклучување во донаторската акција од страна на Петра Попристова, на радост срце како компанија, како Интерворк, се вклучивме во целата акција и она што би сакала со гордост да го искажам е тоа што компанијата се вклучи со донација на 15 прочистувачи, меѓутоа имаме и индивидуална донација која што во рамки на компанијата спроведовме од страна на нашите вработени. Значи секој од вработените индивидуално донираше средства за да може да учествуваат во набавката на прочистувачите. И благодарение на и ваквите акции од овој вид, како донации за прочистувачи за пред се најмладата група на дечиња, не само во градот Битола, него и пошироко, дониравме 20 уреди во градинката Мајски цвет и Естреа Овадија во градот Битола. Би сакала да кажам дека овој тип на донации не запираат овде, значи продолжуваат и понатаму, како и во повеќе општини во Република Македонија, во Кавадарци, Тетово, во градот Скопје и се надеваме и пошироко. Градинките Мајски цвет и Естреја Овадија Мара располагаат со вкупно 16 објекти, во кои се лоцирани 67 занимални за дневен престој на децата, со вкупна површина од околу 9000 метри квадратни.